Додека Министерството за здравство и владата се фалат дека значително ги намалиле цените на лековите од позитивната листа, граѓаните се жалат не само што не се намалени, туку и се зголемени цените на одредени лекови. Така, на пример, лекот за простата, кој пред 1 април се продаваше по цена од 50 денари, сега истиот се купува по цена од 180 денари, што е неколкупати поскапо. Од аптеките велат надлежноста е на Фондот за здравство. 180 и нешто поскапени се сега, не се е постаро, по нова цена. А од кога се поскапени? Од овој месец. За цените, викам, фонд одговара, ние не. Освен тоа, граѓаните реагираат дека повторно не можат да најдат лекови на рецепт. За време на сезона не има основен лек за алергија, Фостер. 3 месеци го барам, не можам да го најдам. Не го најдав и приватно го набавив од Грција. Танисот го пијам, дека од 50 денара сеќе бил 180. Во прво ги нема и никош не сум ги земала како што треба и не се реално. 2000 денари давам за лекој. Сите ми се приватно. Министерот за здравство објаснува дека станува збор за мал број на лекови, а причината е што цените се уште не се порамнети. Може да настанала разлика само во многу мал број на лекови, заради тоа што фондот има поврска да ги прати со своите референтни цени, единствените цени кои што ние ги детерминиравме во министерството, и веројатно станува збор за разлика од неколку денови додека тие цени не се усогласат. Така да ќе има поевтинување во сите лекови кои што го најавивме тоа. Според министерот, со годишната ревизија се намалуваат цените на 336 генерички лекови и на 226 оригинатори, а со тоа државата ќе заштеди над 2 милиони евра.